Вие сте дел од мрежата на хероините, без кои не би можеле да ја извојуваме битката со ковид-19. Благодарение на несебичното ангажирање на медицинските сестри, многу животи се спасени. Во годинава посветена на медицинските сестри и акушерки, горди сме што постапно со саможртви се справуваме и со пандемијата што го снајде светот. Вашиот посветен однос и неопходноста од вашиот придонес за медицинската дејност ве прави клучна алка во здравствениот систем. Чувајте се, останете храбри, останете борбени и почитувајте ја својата работа, бидејќи имате навистина многу благородна и хумана работа. Оваа војна ќе ја победиме благодарение на вас со едно големо искуство кое не научи дека вашата макотрпна работа треба сите ние бескрајно да ја цениме. Që vijnë me të vetmin qëllim që kjo situatë të kalojë sa më shpejt. Përshëndetje nga Gostivari. Ви изразувам длабока почит за вашето деноноќно работење и воедно ви ја давам и нашата силна поддршка во борбата против коронавирусот. Би сакал да ви го честитам одбележувањето на Меѓународната недела на медицинските сестри, техничари и акушерки. Живи и здрави сите вие кои што сте дел од сестринството и ви посакувам уште многу успешни добиени битки со пациентите, а благодарение на вашиот ангажман, на вашиот влог, на вашата професија и тоа како сте битен фундамент. Вие сте гласот на пациентите. Вие сте тука секогаш да им дадете терапија, но и да ги слушнете нивните страдања, болки и стравови. Папата Фрањо во оваа ситуација посебно го забележува вашето служење и со своите зборови и молитви посебно татковски е близок со вас. Тој со право рече дека медицинските сестри и лекарите се новите следни светци. Упатувам искрени честитки по повод Меѓународната недела на медицински сестри до сите медицински сестри, болничари и целиот персонал. Упатувам срдечен поздрав до Здружението на медицински сестри, акушерки и стоматолошки сестри за нас. Знам дека ова е ваша недела, но ако ме праша некој мене, ова е ваша година. Тоа што го правите е од неизмерлива големина и заслужувате почит од сите нас. Од се срце ви го честитам Денот на сестринството и ви посакувам и понатаму да останете херои. Ви благодарам што сте тука во првите борбени редови во овие тешки моменти за целото човештво. Најголемата цел на еден човек е да помогне, а вие тоа го правите секојдневно. Особена чест и задоволство ми претставува што ми дадовте можност со моево обраќање да ви ја честитам Интернационалната недела на медицински сестри. Преку овој постер кој содржи 200 рози, да символично честитам на првата жена која пред 200 години се ангажирала на исти начин како и медицинските сестри годинава. Во овие тешки времиња на пандемија, сакам да оддадам и морална поддршка на целата медицинска фела која се соочува со моменталната состојба. Да ја честитам неделата на акушерки и медицински сестри и да ви се заблагодарам за сето она што го правевте, што го правите и што ќе продолжите да го правите за здравјето на пациентите и за функционалноста на здравствениот систем. Никогаш не е залудно кога на оние што се болни ќе им подадете рака, кога ќе им се насмевнете, кога ќе ги утешите. Во оваа прилика би сакал да ви ја честитам Меѓународната недела на медицинските сестри. Во време кога светот застана, вие, медицинските сестри, заедно со лекарите се тие што го движат. Сакам да ви го честитам празникот и да ви заблагодарам што ме направивте горди во ова време на криза. Денеска сум тука да ги поддржам медицинските сестри кои секогаш верно се борат во првите борбени редови за нашето здравје.